Здружението за уметност, култура и заштита на културното наследство Етно Ризница од Куманово информира дека тече пријавувањето, односно аудицијата за учество на детскиот фестивал Распејано детство. Станува збор за најстариот детски музички фестивал, кој минатата година беше возобновен, а годинава ќе се одржи 17-тото издание. На фестивалот лани настапија дечиња од Куманово, Скопје и Крива Паланка, но и од Бугарија. Организаторите посочуваа дека годинава конкурсот трае до 15 декември. Заинтересираните талентирани млади треба да достават видеозапис со испејана песна. Аудицијата, согласно ковид протоколите, ќе биде онлайн. Фестивалчето, како што рекове, е едно од најстарите во нашата земја. Ние, како Сдружение Ризница, ќе го организираме втора година поред со тенденција да биде традиционално, бидејќи на Куманово навистина му треба едно традиционално детско фестивалче. Инаку фестивалот ќе се одржи по 17-ти пат. Минатата година беше 16-тото издание, односно возобновување на фестивалчето Распејано детство. Минатата година имавме 20 композиции. На самиот старт, на самото возобновување, фестивалот беше меѓународен. Повторно би рекол, согласно ковид протоколите, имавме гости од Бугарија кои учеството им беше онлайн. Имавме две песнички од Бугарија. Инаку фестивалот има воспоставено релации со голем број на фестивали како во земјава, така и надвор од неа. И оваа година, значи, најавуваме учество на деца, пејачи, изведувачи од Црна Гора, Албанија, Србија, Косово, Бугарија и нормално наши кумановчиња, наши деца од нашава земја. По извршената селекција, авторите ќе подготват композиции кои ќе бидат снимени во студио. Фестивалот Распејано детство, како што информираат од Сдружението, е предвидено да се одржи на 27 мај наредната година во Центарот за култура Трајко Прокопиев. Оваа прилика би сакал да ја искористам да се заблагодарам на институцијата на Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев од Куманово, со кој Сдружението има коректни и добри релации, секогаш ни излегуваат во пресред за организирање на сите манифестации кои на кои како организатор се јавува Сдружението Ризница. Самиот фестивал годинава во план е да биде навистина спектакуларен со учество на голем број на кловнови, циркуски артисти, сценографијата планираме да биде баш онака шаренолика. Од Сдружението истакнаа дека песните создадени на минатогодишниот фестивал наишле на одличен прием кај публиката. Фестивалот Распејано детство за прв пат бил организиран во 1976 година, а тогаш зад него застанале Борис Христовски Грк, маестро Миодрак Божиновски Мичо, Зијадин Исмаили, Томислав Златановски и Ѓоко Симоновски, зад кој била и културно-просветната заедница на Македонија, како и писателот Среќко Поповски, еден од првите учители во Куманово. Имал 9 изданија, па мала пауза. Повторно се возобновил во 1999 година во организација на тогашниот Дом на пионери 29 ноември, кога се одржале уште 6 изданија.